Иако неофицијално, турбокружниот тек кај католичката црква од вчера е веќе пуштен во употреба. Првиот впечаток е дека возачите не ги познаваат правилата за возење по ваков тип на раскрсници. И покрај тоа што се поставени сообраќајните знаци, тие не се снаоѓаат баш најдобро. Но со оглед дека е нов, возачите набрзо ќе научат да возат по овој кружен тек. Но дали скопјани на вистина знаат да возат по кружен тек? Мислењата се поделени. Многу тешко. Јас се снаоѓам многу добро, а за другите не. За мене одлично. Тешко. Не знаат, ново е ова, како ќе знаат. Ќе научат, не е страшно. Недавно сме од Австралија, таму се све во кружни токови, пред една недела дојдов. Таму кружни токови знаат, а сега не знам овде, не сум осетила дали македонци не знаат да ги користат или не знаат. Колку што се возам до сега за овие 5-6 дена, мислам дека знаат да ги користат. Ако си возач, знаеш како да го користиш, која има предност, која страна, кога ти да вртиш и како да вртиш, како да даваш мигавец. Во друго време бев саобраќаец за истава намена и сметам да има дополнителна обука, бидејќи ова е ново нешто за во главниот град во Македонија. Па нема многу скопи, мали кружни текови, не се нешто комплицирани за возење. Мислам дека би требало да се снаоѓаат. Турбокружниот тек е посложен за возење од останатите, но правилата се исти и треба да се почитуваат. Возењето усогласете го со сообраќајната сигнализација и нема да имате никаков проблем. Веќе подолго време од Републичкиот совет за безбедност во сообраќај работат на кампања за едукација на возачите. Кампањата е започната во облик на прилози преку печатените и електронските медиуми. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот информира дека се планира и маркетинг кампања во која ќе се едуцираат возачите за возењето по кружните текови.